Или Ивановски, првиот студентски правобранител избран на Университет Гоце Делчев. Може да ми кажеш нешто повеќе за тебе, кој е Или Ивановски, каде студира и како дојде до тоа да станеш или да бидеш првиот правобранител на УГД? Јас сум студент на факултетот за медицински науки, прв циклус на студии, четврта година. Пошто при увид, мој собствен увид, при објавен конкурс на Универзитетското студентско собрание за избор на студентски правобранител, го увидов, пошто сметам дека можам да и бидам од корист на студентите во решавање на нивните проблеми. И токму тоа е главната причина поради која што се и пријавив. Кои се надлежностите за кои што студентите би можеле да реагираат, односно кои се надлежностите на студентскиот правобранител и што е она за оние кои што не знаат за што би можеле до тебе да реагираат? Ќе постапуваме по поднесок од самиот студент или по моја лична иницијатива, кога јас ќе сметам дека некое право на некој студент е прекршено, пошто сето тоа ќе го решаваме по институционален пат. Кои се оние први работи што како правобранител ти ги имаш како идеја да ги преземеш во моментот? Па прво би сакал да воспоставам контакт со председателите на сите факултети од нашиот универзитет, со што директно би сакал да ги слушнам нивните размислувања за тоа каква е моменталната состојба и каде треба да се движиме во однос на оваа насока. Имаш ли идеја можеби за соработка со други студентски организации, со студентските организации во рамките на овој универзитет или други универзитети? Да, се надеваме на соработка и од нашиот, меѓу тоа и од другите универзитети на една позитивна и пријатна атмосфера. Имате ли, како студент сега, претпоставам, четврта година си бил во контакт со студентите до сега, имаш ли представа, да речеме, кои се најчестите проблеми за кои што можеби студентите и предходно до тебе комуницирале во однос на тие проблеми? Кои се они најчести проблеми со кои што се соочуваат сега? Па, вака, сега, секој од факултетите си има различни проблеми во зависност за тоа кој факултет станува збор од нашиот универзитет, па во зависност од тоа, како што и предходно кажав, ќе воспоставам контакт со председателите од сите факултетите на нашиот универзитет, со што ќе ги воочиме проблемите на сите факултети каде што има проблем во одредена ситуација во која што моментално се случуваат самите студенти. Како да те најдат? Значи, последното нешто што би требало и прво нешто што би требало да знаат студентите, впрочем, како да дојдат во контакт со студентскиот правобранител? Така, слободно може да ме најдат на мојот студентски емајл, кој што го имам, по електронски пат, каде што ќе бидам достапен во секое време, каде што ќе може да ми се обратат и во најбрз можен рок ќе добијат одговор од мене и ќе го решаваме проблемот. Каде да го најдат тоа на социјалните мрежи, на Facebook? Може да го најдат на социјалните мрежи на Универзитетското студентско собрание, на Facebook, на Instagram, пак и на радиото на нашиот универзитет.